Пискотници се слушаат од галичник во река. Што тешка несреќа ги збраи и мажите и жените, та гласи тажна ека и навева салкопи зла. Дал град ги беше по линјата житородни фатил, ил рој скакулци се беше вдал. Ил султанот, а рачли час пред време им пратил да збира рач луд без жал. Ни град по линјата житородни ги беше фатил, ни рој скакулци се вдал. Ни султанот, а рачли час пред време им пратил да збира арач луд без жал. Так Узман, јунак славен, падна убиен од гега. Тој сердар, прочуен, падна в бој. За време на заземањето на Битола од страна на османлиите, 40-те калугери пружиле снажен отпор. 40 без еден Никола, познат во народот како поп Никола, тој го фрлил крстот и мечот. Калугерите ја продолжиле борбата. Тогаш еден од турците, воодушевен од нивната борба, преминал на нивната страна. Така пак тие свети војни станале на број 40. Ќе земам чалби и трено и ќе тргнам некаде од Трифун мало, па право ни широк сокак ќе дојдам по твоите бенџере. Но како да ти запеам, кога грло си немам, снагата ми се истопи, в коси слана легнала, а в очи солзи веќе немам. Ќе земам чалги и трено, и ко некога со пајтон, тур петли зори не разбудат, ќе дојдам по твоето пенџеро. Но што ако свирав, што ако пеам? Уста ти била тудина трено, печалба, остана само меракот по тебе и тешка болка на срце. Ти излезеш вече на пенџеро. Негови време во прашање ми побрзи. Ке ви трета со там ке се најдеш. Ами сега, пиленца, а? Врати ни ја топката. Зошто? Нема повеќе да играме тука. Не. Ова ќе ве научи на памет. Туп! Туп! Ајде да веднемо тука! Многу си пораснам, бре, копил. Е, ајде сега кажувај, кој си, зошто си, кога си роден, зошто си роден, од кај си? Се поред и пропи. Од богата фамилија ви рекол, а таквите предначат би додал. Ајде да се бунтуваат оние фукари што немаат леп да јадат по полињата и по сокаците, ама вие бре учените глас кревате, сус!
да не ти е мавна медна преку носот. Револуционери, подпалувачи на империјата. И знам јас сите ваши песни. Прво цицата од мајчиното млеко, а потоа цицата идеи од оние бунтовници. Јане Гоце, даме Груевскиот. Ама, полк. Уште си младо и зелено, не си почнал да се бричиш. Ама ние ќе те избричиме насуво и на крваво, така да знаеш, ако не се оттргнеш од патот по кој си кинисел. А си ктер сега. Парис, Парис, месие Жан. Тоа ме подсетува на моите студии во Парис. Уи. Франција е Франција, но Парис е Парис. Сара пресвечи дали е исто Франција и Парис. А во Парис гледав еден индиски илузионист. Тој забиваше црна кама во своите голи гради и оттаму вадеше бел булат. Керимага, Караспиро, Муса. Мислам дека не требаше да се враќам од Парис, месие Жан. Господине Дуко. Да? Ти молчиш. Керимага е звер. Да може тој секој ден ќе набива по една глава на кол. А такви како него има многу. Моја земја! Моја! Ова е моја земја. Моја. Да го оставиме оној пес без фес, а? Сулейман Беке е најдобриот стрелец во сиот вилајет. Нека биде Аллаховата воља. Намерно не го погоди. Требаше да ја зачувам за такви како тебе, Керимага. Керимага! Бегу! Кажи зашто ме остави, ти ме облисо тага, дека срећна заборави, беше со мене ти. Кој ли среќа ти открна, срцето ми го грабна. Мачи плага, моја љубов ти пак је си, се ти проштевам, драга. Кажи зошто ме остави, тај рам дам дрдам дам дам. Еј, чичко мило. Невоспитани деца. По цел ден се надвор како да немаат дом. Yeah.
Играйте колко што сакате.